Драги мои, време да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Швеѓанката со македонско потекло Оливера Василевска го комплетира нејзиното прво ЦД, на кое што има вкупно осум песни. Станува збор за две авторски песни и преработка на шест стари македонски хитови. Си за мене, нешто зрачи од тебе, срце мое нешто гори, аман по тебе. Во пресрет на австралиската турнеја, младата фолк пејачка Оливера Василевска го комплетира нејзиниот прв албум. На албумот има две авторски песни, нејзините два големи хитови, „Ти си за мене“ и „Љубов голема“, како и преработки на шест стари македонски песни. „Конечно е готов мојот прв албум. Навистина сум среќна што успеав да го комплетирам пред моето заминување за Австралија. Очекувам дека песните ќе им се допаднат на слушателите и дека албумот ќе биде добро прифатен од јавноста“, изјави Оливера за естрадниот магазин Естрада Плюс. Младата пејачка стана позната по нејзината прва песна „Ти си за мене“, која беше одлично прифатена во дијаспората и сѐ уште се пее на тамошните фамилијарни прослави. Оливера заедно со група Тандеми во почетокот на 2019 година ќе оствари долго најавуваната австралиска турнеја, која што поради оправдани причини беше одложена.